Кучанската печатница Европа 90 идва денови ве го доби еден од најзначајните тендерски проекти на Министерството за образование и наука за печатење на учебници за основното образование. Огромниот успех, како што го нарекуваат во печатницата, се должи на силните аргументи кои ги поседува овој печатарски капацитет со најсовремена технологија во државата и обучениот и стручен кадар подготвен да одговори на највисоките стандарди во оваа индустрија. Европа 92 во моментот располага со целосно автоматизирани машини за подготовка на материјалите. Најсовремените 8 бојни машини Ман Роланд и Комори Литрон, регистар на боја со примена на камери и контрола на боја со спектрофотометри. Оваа технологија ја става печатницата во доминантна позиција во однос на конкуренцијата, што е пресудна предност при вакви тендери. Доказ за квалитетот кој го постигнува печатницата Европа 92 се склучените сделки со германски партнери за кои печатање книги за тамошниот пазар. Сделката на Европа 92 со Министерството за образование и наука опфаќа печатање книги на македонски јазик, потоа на албански, турски, српски и бошњачки и доаѓа по период од 9 години кога последен пат беа печатени училишните учебници. Во печатницата сметаат дека со реализацијата на овој комплексен проект ќе се добијат дополнителни поени битни за понатамошниот техничко-технолошки развој и ќе се збогати референцата што ќе има позитивно влијание и за меѓународната конкурентност.